Почитувани гледачи, добар ден и добре дојавте во новото издание на емисијата Супер Звезда. Денеска ќе ве водам на едно многу интересно и убаво место, онаму каде што бевме пред неколку емисии, а тоа е едно од најубавите места во Република Македонија, станува збор за Вевчани. Денеска специјални гости ќе ми бидат дечињата од основното училиште Страшо Пинџур. Заедно со нив ќе имаме можност да си поразговараме и да откриеме нешто повеќе за животот во Вевчани и за убавините на ова прекрасно и волшебно место. Останете со нас. А сега, почитувани гледачи, ево имаме една фантастична машка екипа овдека до мене, а меѓу нив се наоѓаат кои? Како е твоето име, Злато? Филип. Филип, здраво за Филип, здраво за? Крст. Како си, бе, Крсте, добар си? Да. Супер, здраво и за? Глигор. И за Глигор, еве да пукне. И за крај, овде во екипата ни се наоѓа кој? Андрей. Андреј, како сте, дечки, добри ли сте? Добри. Што правите вие, кажете ми? Вие сте ученици во кој одделение? Четврто. Четврто, имате и вие омилени некои ваши предмети на училиште? Имаме. Кажи ми, Злато, кој е твојот омилен Физичка. предмет? Физичко, супер. Мене ми беше навистина еден од најомилените. Што сакаш да правите на физичко? Кога одиш на физичко, што најмногу би сакал да играте од игрите кои што најчесто се... Ракомет. Ракомет сакаш, браво. Злато, Андреј беше така, кажи ми, Андреј, кој е твојот омилен предмет? Имене ми е омиленет предмет физичко. И тебе ти е физичко, браво. А ти што би сакал да правиш кога одите на физичко? Да играме фудбал. Да играте фудбал, браво. А да те прашам тебе, Злато, кој е твојот омилен предмет? Имене ми е физичко. Видиш ова машки. Сите си сакаат физичко, тоа е тоа. Машките се такви, Злато. Кажи ми ти, што би сакал да правиш најмногу кога одиш на час по физичко? Да играме ракомет. Да играш ракомет, значи многу ракометари ќе излезат овдека од Вевчани. Немојте да се чудите, доколку почнат да го освојуваат и светот за Европа, не правиме муабет. А ти, Злато? Омилен предмет физичко, така? Браво, бе, Крсте, да си ми жив и здрав. Ете, гледате дека овдека владее спортскиот дух во Вевчани. Значи, освен сега тоа што навистина е вака, ви имате спортски дух и сите сакате физичко. Сакате ли некој од предметите кои што се учат на училиште? Вака, ви одили математика, например? Да. Да. А македонски? Да. Ајде да видам, има ли некоја уметничка душа, некој вака да сака музичко? Ја. Браво, Скрсте, а некој да сака вака ликовно? Ликовно. Од време на време, така? Да. Супер, цртате ли на часови по ликовно? Да. Да, што цртате најмногу, најчесто? Знам. Знамења, цртаме македонски знамења, така, патриоти, нели, во душата и во срцето, нели, си ја сакаме татковината и си го цртаме кое знаме? Македонско. Македонско. Цртаме. Денеска цртавте македонско знаме. Леле, колку убаво и колку прекрасно да сте живи и здрави. Како е да се живее во Вевчани, кажете ми се? Добро. Играте ли вие, например, ракомет и фудбал? Да. Ги користите ли убавините кои што ви ги овозможува, значи самото место, самата природа? Ги користим. Да, одите играте и во центарот на Вевчани повремено? Да. Да, што најчесто играте тамо? Кои игри ги играте? Фудбал. Фудбал играте, браво. Има ли некој вака што се двои како посебно талентиран фудбалер, да го најавиме, да знаат Меси и Роналдо, да знаат Меси и Роналдо од кого да се плашат. Браво, бе. Значи, Андре е новото име на фудбалскиот занает, така? Да. Еве да почне светот да се спрема. Браво, Андре. Андре, даваш ли многу голови? Да. Така, зашто го бива Андре? Кажи ми вака сега. Ти тој гледаш не сака да се фали? Не Дрибла убаво, шутира прецизно, знам. што прави? Додава, да, каков е? Па, во фудбалер. Добар фудбалер, а? Го бива, значи. Браво, супер. Ете, да сте живи и здрави. Кажете ми сега, одите ли повремено во местото каде што се Вевчанските извори, ги посетувате ли? Да. Се дружите ли таму? Да. Правите прошетки? Да. Си се шетате? Да. Интересно ли е да се оди таму? Интересно е. Доаѓаат ли од време на време вака посетители од Македонија? И да там доаѓаат и од другите држави. Значи не е само од Македонија, значи Да. доаѓаат и странци. Од каде све сте виделе вака возила и коли? Од каде најчесто доаѓаат? Каде? Од Англија јас имам видено, да. Од Англија, значи има од Кина дури.
Да, има виделе тие со такви очи, значи кинези, значи има од секаде, многу ми е драго. Ето, јас како што кажав, Вевчанските извори се едно од најголемите чуда во Македонија и не е ни чудо што се посетени од луѓе кои што доаѓаат од секаде. Па, дечки, да ви заблагодарам за ова наше денешно дружење. Ви благодарам што бевте дел од Супер Звезда и што ми дозволивте да си поразговарам со вас, така да ајде да им мафнеме на сите што не гледаат, да им пратим бакнежи. А ние, почитувани гледачи, не завршуваме, напротив, одиме понатаму, останете со нас. Вевчани се наоѓа во југозападниот дел на Македонија, на падините на планината Јабланица. Вевчани поточно се наоѓа северозападно од Охридското езеро и се протега на надморска висина од 800 метри. Ова место кој изгледа како од бајка се граничи со општина Струга, а до него води асфалтиран пат кој минува низ селата Враништа и Велешта. Во ова подрачје најтопли месеци се јули и август, а најладни се јануари и февруари. Средната месечна температура во топлите месеци изнесува 22 целзиусови степени, а во најладните месеци се спушта дури и под нулата. Висината на снежните врнежи повремено знае да достигне дури и до 2 метри, додека минималната температура во зимските месеци може да се симне и до 20 степени под нулата. Вевчани брои околу 2500 жители и е единствената општина во Македонија со едно населено место. Вевчанскиот карневал е традиционален настан кој има длабоки корени во минатото и верували или не се одржува цели 14 векови. Тој започнува на 13 јануари, кога горномалците се собираат во почетокот на селото, а долномалците малку погоре, кога ќе се соберат сите учесници со своите маски, придружени од тапаните и зурлите, тргнуваат накај централниот дел на селото. Вевчанскиот карневал е манифестација каде што има многу луѓе кои со нетрпение ги очекуваат маските. Забавата трае неколку часови и кога представата ќе заврши, сите заедно одат така маскирани на визита кај оној што се вика Васил, Васко или слично. Вториот ден, учесниците со своите маски се собираат на сред селото и ги палат маските. Постои верување дека на тој начин жителите на Вевчани го бркаат злото од изминатата година. Потоа сите играат оро околу оганот и се веселат. Со тоа завршува Вевчанскиот карневал кој е уникатен и кој привлекува огромен број на посетители од земјата и странство. Едно од чудата на природата во нашата земја се наоѓа токму во Вевчани, а тоа се Вевчанските извори. Тие се наоѓаат на источните падини на планината Јабланица, на надморска височина од околу 900 метри. Главниот извор е сместен во отворот на пештерата. На десетина метри подолу се наоѓаат неколку постојани извори кои подземно комуницираат со главниот извор. Капацитетот на Вевчанските извори во одреден период од годината може да изнесува и до околу 1500 литри во секунда. Вевчанските извори се споменик на природата и еколошка зона, односно недопрена природа со висок степен на заштита. Тука се одржуваат повеќе верски и други обреди, а за време траењето на традиционалната вевчанска свадба, познат е и ритуалот на полнење вода и поклонување на невестата. Убаво уредени, во склад со природата и со ноќното осветлување, Вевчанските извори се масовно посетени од домашни и странски гости и представуваат своевидна туристичка атракција. А сега, почитувани гледачи, еве до мене имам 4 прекрасни девојчиња кои што се викаат како? Александра. Еве, здраво за Александра. Како си, Александра? Добре? Добре. Добре, ни дојде Супер Звезда. Здраво, Иза?
Браво, Магдаленче, како си, добра? Добро. Добре ми дојди и ти. А од мојата десна, ваша лева страна, почитувани гледачи, се наоѓаат? Виолета. Виолета, здраво. Како е Вики, добра? Добра. И? Анастасија. И Анастасија, ете, супер. Сите овие 4 прекрасни девојчиња се ученички во основното училиште Страшо Пинчо. Страшо Пинџур и тоа во 8 и 9 одделение, така. Како е да се биде ученик во Страшо Пинџур? Страшно ли е? Не. Не, напротив. Да. Убаво, прекрасно. Еве, ајде сега да ги кажеме вашите омилени предмети. Злато, кој е твојот омилен предмет? Музичко. И ти ли сакаш да бидеш звезда кога ќе пораснеш? Нека пејачка или што? Па, Те инспирира, сакаш музика, нели? Уметничка Да. душа си, а? Браво, свириш на нешто? Не. Не, ама во животот никогаш не е доцна, така да еве јас препорачувам да започнеш и да свириш нешто, тогаш музиката е уште поубава. Ти благодарам. А Злато, кој е твојот омилен предмет? биологија. Како? Биологија, Биологија. браво. Уј, видиш, па ова е место каде што може се и се што да се сретне овде во природата, нели? Разни бубачки животни, инсекти, нема што нема овдека, претпоставам. Да. Уживаш кога шеташ овдека во Вевчани, кога среќаваш разни работи? А да. И супер, правевте инсектариум? Не, хербариум. Хербариум, значи правевте инсектариум, немате уште правено, ние во наше време правевме, ама сите ние што живеевме во Скопје, немавме каде што да најдеме. Овдека во Вевчани, веќе друга приказна. Супер, кажи ми, Злато, кој е твојот омилен предмет? Англиски. Англиски, а твојот, Злато? Физичко. Физичко, супер. Сакам да те прашам ти кога ќе пораснеш, што ќе бидеш? Може би наставник по англиски? Може би. Може би, се надеваме, супер. А ти, Злато, ти кој е твојот омилен спорт? Фудбал. Фудбал, браво, бе, да си ми жива и здраво. Тренираш фудбал, веќе колку години играш? Една. Една година, значи активно игра, сите играте. Супер, па не сте кажале, па ќе се пробаме после ова на мали голчиња, договорено? Да. Ајде да видиме, даш. Како е животот во Вевчани? Може ли да ни кажеш? Во животот во Вевчани е прекрасен. Има што да посетиме, добро училиште. Има убаво училиште, имаш добри другарки тука? Да. Супер, браво. Кажи ми ти, Злато, што ќе ми кажеш за Вевчани? Какво место е Вевчани? Па прекрасно. Навистина, кога ќе дојде човек овде, наликува како да е од бајка. Да. Знаете ли вие од Вевчани да го цените тоа што природата ви го дала? Го чувате? Да. Тоа е многу битно. Има многу места каде што народот не е свесен и едноставно не го чува она што природата му го дала, така да многу е битно да си ја сочувате целата оваа убавина и да ја оставите како што вашите мајка, татко, баба и дедо ја оставиле за вас и вие да ја оставите понатаму како подарок за идните генерации и за вашите дечиња. Кажете ми, кој е вашето омилено место во Вевчани? Па изворите. Значи, изворите на сите ви се дефинитивно ја може да заклучиме дека ви се најомиленото место. Одите често таму? Одиме. Што правите кога одите на изворите? Па се забавуваме да има друштво и се забавувам. Забавувате, супер, си носите нешто за грицкање, за пиење, за јадење, Да. Си правите излети и прошетки? Си правиме. Супер. Колку често одите кај изворите? Па скоро секој ден. Скоро секој ден одите. Браво, браво. Во текот на зимата исто така одите? Често или може би тогаш? Да, во зимата, празниците, некои обреди се прават во изворите. Некои обреди значи се прават како на пример кој? Фрлањето на Крстот, крстот таму е во изворите? да. Супер. За Василица, карневалот има се оди на вода во изворите. Оди на вода, Да. леле колку убав обичај. И кој тогаш оди на вода? Сите што се маскирани на карневалот. Сите што се маскирани, значи цело Вевчани може да се каже Да. тогаш тама. Браво, освен карневалот, освен Василица и еве Вевчанските извори како атракција, што уште може да кажем, имаше една слава во летно време која што се правеше тука некаде кон крајот на летото, тоа беше Преображение. преображение и не само од Вевчани, него од многу други места, дури од околните села вака доаѓаат луѓето Да. тука се забавуваат. Јас имам дојдено. Имаше многу јадење, многу пиење, имаше музика, тапани свиреа, така ли беше? Да. И тоа е еден од моментите кои нема да ги заборавам овдека, така да стената слава преображение, јас сум овде. Договорено? Да се забавуваме и да се дружиме сите заедно. Ајде да ги поканиме сите што не гледаа сега, да дојдат во Вевчани, почитувани гледачи. Еве тоа беше овој дел од нашето денешно интервју кој имав можност да го направам со учениците од основното училиште Страшо Пинџур. И сега ајде да им автеме на сите кои што не гледаат и да ги поканиме да дојдат каде? Во Вевчани. Во Вевчани да видат какви убавини има ова
волшебно место кое дефинитивно наликува како место од бајка. Ве чекаме во Вевчани. Пауза. Почитувани гледачи, за жал тоа беше се за денеска. За крај остана уште да ве поканам сите да дојдете и да го посетите ова прекрасно и волшебно место Вевчани. А до следната емисија на Супер Звезда останете живи и здрави, сакајте ги мама и тато и делете многу бакнежи. Чао, пријатно и се гледаме. Чао, чао, чао.